Злато за двајца млади пианисти од Штип на меѓународниот натпревар во Србија. Младите таленти Ана Марија Тикова и Сатја Александар Давитков, ученици во трето и четврто одделение, оттаму се вратија побогати за уште една награда. Свирав мал прелудиум од Бах и сонатина од Бетовен. Ние бевме многу среќни, бидејќи бевме со поголеми од нас и тоа за нас беше многу голем успех. Конкуренцијата беше многу голема, натпреварот беше тежок. Имаше многу постари од нас, по 13, 14 години. Освен талентот, освоеното прво место на младите штипјани е резултат и на многу вежбање и труд. Се спремавме многу време со нашата наставничка, магистар Александра Трајкова. Таа вежбаше со нас секој ден и бевме многу упорни и затоа добивме прва награда. По Србија, Ана Марија и Сатја Александар ги очекуваат натпревари и во повеќе градови во државата. Ќе одиме во Гевгелија, во Бугарија, ќе одиме во Дојран, прв натпревар кој се одржува во Дојран. Инаку, досега Ана Марија Тикова на домашни и меѓународни натпревари има освоено осум први и две трети места, додека Сатја Александар Давитков прв бил на пет, а втор на три натпревари.